i 12 goveda во одгледувалиште во 8 општини до денес се потврдена болеста јазлеста кожа. 235 говеда се афектирани од болеста, потврдуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Надлежните формираат заштитни зони околу жарищата на болеста. Според ветеринарите, фармерите е необходно да ги превземат сите необходни мерки за да се спречи ширењето на болеста. Истата лесно се шири поради тоа што инсектите се нејзини најчести преносители. Преземање мерки за влез на глодари и инсекти на фармата, значи потребно е да фармата да биде оградена со одредени огради, жичани огради, на прозорците и вратите од фармата да се постават мрежи, фармата да се истретира со средства кои ги уништуваат инсектите кои се регистрирани во Република Македонија. Необходно е фармерите постојано да ја следат здравствената состојба на животните и да одржуваат високо ниво на хигиена. Од Агенцијата за храна и ветеринарство најавија дека се порачани 250.000 вакцини, а ќе се вакцинира целиот фонд крупен добиток или 226.000 грла. За таа цел се обезбедени околу 1 милион евра. Болеста не е опасна за луѓето, но појавата на истата предизвикува огромни економски загуби. Болеста се пренесува пред се преку вектори и се пренесува само на животните, односно на животните од видот говеда. Не е опасна за другите видови животни и луѓето не заболува. Значи болеста е опасна затоа што може да предизвика големи економски штети, а доколку се појави на одредна фарма, сигурно фармерот губи и углед и повторно трпи некои економски штети. До сега се спроведени низа биосигурносни мерки, кои поради појавата на болеста чвореста кожа ги наложи Агенцијата за храна и ветеринарство. Со буџетски средства ќе се направи обештетување на сточарите, кои ќе поднесат барања веднаш по усмртувањето на грлата.